А мене ми е чест да сум дел од ова снимање, бидејќи стварно библиотеката е една од најважните институции за општеството и за секој млад човек. Да, библиотеката е дел од мојот живот и дел од животот на секој битолчанец. Со неа се запознаваме од нашите, кога сме ученици во основно училиште, потоа и во средно, особено сите наши дела и книги ги земаме од тука, бидејќи голем број ученици сме. Библиотеката исто така е придружна членка на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, така што посебен акцент има и значење за сите студенти и затоа ние како студенти треба повеќе да ја користиме, да ја почитуваме и да ја рекламираме. Се сеќавам, во трета година беше, кога бев ученик во гимназијата Јосип Броз Тито Битола. Таа книгата беше Злосторство и казна од Достоевски и беше специфична, бидејќи беше старо издание, негде 80-тите, ако не се лажам, и на секоја страница имаше по некој спомен. Сега не треба младите да пишуваат по книгите, но во таа книга на секоја страница имаше кој ја прочитал, потпис од некој, дури имаше и љубовна приказна, некои млади влюбени кои што си пишеа по страните како спомен од нив да остане.